Добар ден, почитувани. Ова е стартот на најновата Телма Амбуланта, емисија во која секој работен ден добивате корисни информации, корисни знаења за вашето здравје. На каков начин тестот за D-димери е поврзан со болеста COVID-19? Зошто неговите покачени вредности се аларм за лекарите? Дали сите лица кои што се позитивни на новиот коронавирус на SARS-CoV-2 треба да направат ваков тест? И дали е потоа необходна терапија против згрчување на крвта за да не дојде до компликации? Нова тема денеска зборуваме со асистент доктор Виолета Деанова Илиевска, специјалист трансфузиолог од Институтот за трансфузиона медицина. Добар ден и добре дојдовте, доктор Кеватилна амбуланта. Добар ден за вас и добар ден за сите гледачи кои што не следат. Една од анализите за крвта, која што обично се правеше кога постоеше сомнеж за тромбоза, стана многу важен параметар при одредување на тежината од инфекцијата со новиот коронавирус. Се работи за одредување на нивото на D-димери во крвта. Што се тоа D-димери? Во нашиот организам постојат два значителни системи, како делот така наречената хомеостаза, а тоа од една страна системот на сосирување, згрчување на крвта, и од друга страна системот на разградување на продуктот на тој систем, тоа се крвните коагулуми, односно така наречениот фибринолитички систем или системот кој што ги разградува сосироците. Како резултат на разградување на фибринот, што представува краен продукт на системот на коагулација, представува еден од така наречените фибрин деградациони продукти, односно продукти на разградбата, представуваат D-димерите. Значи, тие се дел од фибринолитичкиот систем. Последните години наназад, веројатно, оваа анализа кај нас стана доста популярна, кај бремените жени, и секогаш се спомнуваше во бременоста вредности високи на D-димерите и антикоагулантната терапија, односно клексаните, како што ги нарекуваат и како што читаме на интернет по сите можни форуми, стана доста актуелно. А исто така сега и со оваа новонастаната ситуација, исто така се доста актуелни. Зошто? Затоа што во самиот механизам на настанување на оваа состојба, особено на нивото на белите дробови, каде што е најголемиот проблем, исто така доаѓа до појава на така наречена имунолошка тромбоза, односно веќе мислам дека сите го совладаа терминот на така наречената цитокинска бура, па како резултат на тоа е и факторот кој што многу влијае за појавата на тромбоза. Тромбозата може во овој случај да биде запушување на крвните садови во белите дробови и тогаш исто така настанува тоа ослободување на големи количини на D-димери. Прашавте која би била таа некоја вредност каде што се смета дека постои зголемен ризик. Значи, според оние препораки кои што ги даваат сите еминентни здруженија светски кои што се занимаваат со проблемот на воопшто на тромбозата и особено при оваа состојба, COVID-19, се дека таа вредност изнесува некаде 6 пати од горната граница. Кај нас горната граница изнесува 500, па така да вредност од 3000 D-димери се смета дека представува ризик. Секогаш за вакви високи вредности зборуваме и за ризик и како да се третира, секогаш станува збор во болнички услови и секогаш да биде под надзор и по препорака на лекар-специјалист. Колку овој тест е специфичен? Значи, доколку се покачени вредностите, дали тој тест укажува на сигурно формиран тромб или се потребни дополнителни испитувања? Значи, за овој тест велиме дека представува неспецифичен тромботичен маркер, што би значило дека со сигурност не можеме да докажеме тромбоза само врз база на зголемената вредност на D-димерите. Затоа што постојат состојби во кои што секако се зголемува оваа вредност, а не секогаш треба интензивна терапија антикоагулантна.
таква состојба представува првенствено бременоста. Значи, во бременоста се знае и се очекува дека ќе се зголеми вредноста на овие маркери, меѓутоа, секогаш и кај бремените жени се разгледуваат и многу други параметри за да се донесе одлука дали треба да примаат антикоагулантна терапија или не. Исто така, една ревматска болест, значи, она што велиме системски болести, таму исто се очекува и се знае дека ќе бидат високи вредностите. Една малигна болест, значи, било кој карцином, исто така се очекува дека ќе има високи вредности на дедимерите. Понатаму, состојба веднаш после оперативен зафат, после породување, секако дека имате зголемени вредности на дедимерите. Тоа не значи дека кај сите подеднакво има појава на тромбоза, меѓутоа се знае дека се тогаш високи вредностите и постојат посебни препораки на кој од овие групи на пациенти се дава заштитна терапија, односно се дава антикоагулантна терапија. Какви се вредностите на дедимерите кај здравите луѓе, докторке? И дали вредноста од тоа што го кажавте всушност зависи од возраста и од придружните болести? Така, значи, веќе споменав дека вредноста изнесува до 500, се знае дека од 0 до 500 изнесува една нормална вредност на дедимерите. Може ли да бидат така немерливи, толку ниски кај здравите луѓе? Да, затоа велиме и, значи, она што го мери нашиот апарат е вредност помалку од 170. Значи, помалку од 170 е долната граница на нашиот целосно автоматизиран коагулометар, а горната граница е 500. Е, сега, исто така, се знае дека во зависност од старосната, и постојат и старосни граници, значи многу повисоки вредности кои што се очекувани кај повозрасните. Така да секогаш и кога се разгледува севкупно, се знае дека се толерира вредност во зависност од сите останати параметри и до 1000 дедимери. Се што е над 1000, веќе треба да се разгледа дали постои некаков проблем. Така да, затоа велам, генерално денес во медицината нешто што е најпотребно е така наречениот индивидуализиран пристап. Значи, вие го разгледувате секој пациент поединечно како пациент со сите негови придружни останати заболувања, ги разгледувате сите негови резултати и донесувате одлука за неговата терапија, меѓутоа, според она што се вели медицина базирана на докази. Не ги разгледуваме ние вредностите лабораториски добиени како апсолутни броеви. Дали кај пациентите со SARS-CoV-2, значи кои што се инфицирани, кои што се болни, не, воопшто кои што се инфицирани со новиот коронавирус, секогаш се покачени дедимерите? Значи, не значи дека кај сите се покачени дедимерите. Значи, некои од нив имаат и нормална вредност на дедимерите. Не мора по правило сите да имаат покачени дедимери, особено оние кои што имаат лесна клиничка слика. Така да не мора да значи дека сите имаат. И токму заради тоа, значи, и не треба сите веднаш да ги прават сите оние проширени анализи. Туку треба да ги следат препораките од Министерството за здравство и пред се да ги следат препораките од нивните матични лекари. А зошто се покачени дедимерите кај одреден број на пациенти кои што се болни од COVID-19? Дали науката има некакво објаснување? Па генерално рековме во кои случаи се зголемени дедимерите и како и што веќе е познато за оваа состојба, значи се знае дека потешката клиничка слика е придружена, односно се јавува кај сите оние кои што веќе имаат некоја хронична болест. Па така да сите тие кои што имаат и диабет, и кои што имаат зголемена телесна тежина, и сите кои што имаат кардиоваскуларни заболувања, тие секако може и да имаат повисоки вредности на дедимерите во склоп на нивната основна хронична болест.
Значи, сепак се воигра да, се повеќе фактори. Затоа секогаш велиме дека секој пациент треба да се разгледа поединечно со сите оние придружни болести кои што ги има и кои што можат да бидат причина, еве конкретно, за зголемените вредности на Дедимери. Ким дадеме можност од овој момент и гледачите да се вклучат во емисија со нивни прашања, предпоставувам дека имаат одредени дилеми поврзани со темата на која што денеска зборуваме, покачени Дедимери за време на болеста COVID-19 и начинот на лекување на оваа состојба. 3076-677 е телефонскиот број на телевизија Телма. Гостинка во студиото е асистент доктор Виолета Дејанова Илиевска, специјалист трансфузиолог од Институтот за трансфузиона медицина. Е сега, докторке, кога ќе се утврди покачено ниво на Дедимери, што тоа значи за лекарот кога ќе го види тестот? Дали веднаш се очекува и потешка клиничка слика од болеста? Значи, веќе рековме дека се смета за вредности над 3000, дека се очекува позголемен ризик, полоша прогноза на болеста. А секако дека колегите клиничари, кога ги хоспитализираат пациентите, тие на сите им прават почетна, така наречена хемостаза, значи освен дедимерите и така наречена хемостаза, значи и други лабораториски тестови кои што се поврзани со системот на коагулација, според кои започнуваат со антикоагулантната терапија и понатаму сите оние кои што се хоспитализирани болни ја примаат антикоагулантната терапија. Значи сите се веќе познатиот клексан или фраксипарин, бидејќи и кај нас се следат препораките дека за сите оние кои што се во болнички услови потребно е да бидат третирани со така наречениот нискомолекуларен хепарин, односно веќе споменатите лекови. Постои ли некоја анализа дали смртноста кај пациентите со покачени Дедимери е поголема во однос на болните чии што лабораториски параметри се мирни? Значи, рековме, точно таа е таа горна граница која што се смета дека е така наречен предикторен или предвидувачки фактор, дека може би прогнозата би била полоша, меѓутоа не значи дека нема излекувани. Сега да не сватиме дека сите што имаат над 3000, се смета, значи, дека е поголема веројатност дека би била прогнозата полоша, односно дека се многу поризични тие пациенти. Меѓутоа, значи, ние добиваме вредност, еве колку да имаат гледачите представа, и од 35.000. Значи, тоа се навистина енормно високи бројки, па пациентите, значи, ја совладуваат болеста под дејство на антикоагулантната терапија. Исто така и некои кои што има и тромбоза на ногата, може да има 35.000 дедимери, значи так, за една корелација да свата дека едноставно тоа е тромботичниот процес и тие се тие вредности кои што се добиваат. Ајде да ги вклучиме гледачите, да ги слушнаме нивните прашања. Добар ден за првиот од... Добар ден. Поздрав до водителката и до гостинката, до докторката. Благодарам. Вака, пред месец дена имав симптоми на корона. Почнав 2 дена со температури, значи јас сум астматичар и имам ХОП. И мислевме со докторот, матичниот лекар, сметаше дека мене ми е мојот проблем, хроничен проблем. Оти многу внимавав на себе и не знаев од кај би можела да добијам. По 3 дена повторно температурата се зголеми, пиев сума метоније стандардни работи, без да се знае дали воопшто имам или немам ковид. Помина тоа како помина, мене градите ме болеа, почнав кортикон неколку дена зимав, заради ослободување, бидејќи имам алергиска астма. Меѓутоа, после 20-тиот ден ме копкаше нешто и направив серолошки тест во Филип Тори. Се покаже дека имам 4,0 со нешто антитела на ковид. Значи, во тој период сум го прележала ковидот. И во исто време ги направив тие дедимери, не знам дали се изразувам добро, тие ми беа околу 400. Значи, после 22-тиот, 3-тиот ден. Прашањето ми е, што значи серолошкиот тест и дали тие антитела штитат или не штитат? И што значи
околу 400 дитимери. Така ви благодарам за вклучувањето во програма. Малку доктор ќе излеземе од денешната тема, но сепак еве едно пояснување за гледачката. Добро, значи прво да одговориме за дидимерите. Како што веќе рековме, до 500, значи влегува во рангот на нормални вредности и слушателката има сосем нормални вредности на дидимерите. А инаку позитивниот тест на антитела сега зависи во моментот дали ИГГ, кои што укажуваат на веќе прележана инфекција, или ИГМ, што би укажале активна. На активна, актуелна во моментот инфекција. Според сите, сето она што беше достапно презентирано во научната литература, се смета дека нема постоење на така наречен траен имунитет, односно дека титарот на антитела не е постојано со исто ниво и дека се смета дека некаде околу 3 месеци веројатно, пак е тоа индивидуално, дека би била заштитата, што значи дека еднаш и затоа се случуваше да некој од пациентите досега и по два пати ја прележат оваа инфекција. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до докторката. Благодарам. Прекрасна тема како и секогаш, па јас имам вака две прашања. Повелете. Позитивна сум на ковид веќе недела дена. И сакав да прашам дали треба да се пие аспирин превентивно. Така. И уште едно прашање, имав проблем со дедимерите, ми беа високи кога бев трудна со керка ми пред 3 години зборувам. Дали е тоа предиспозиција дека може би во овој случај сега пак ќе имам високи дедимери? Сакам да кажам дека имам многу слаби симптоми, само изгубив вкус и мирис и тоа е тоа. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Навистина две одлични прашања, докторке. Повелете. Така, значи, веројатно сите некако сега смета дека треба да пијат аспирин. Прво да разграничиме околу дозите, тоа сите што слушнале дека треба да пијат аспирин, па доаѓаме до тоа да многу дојдат во нашата ординација веќе најмалку со модрици или со други крвавења, затоа што кога се препорачува онаму каде што треба, се знае дека дозата е од 100 милиграми, а некој од нив само сметаат аспирин, па земаат од 500 милиграми. Така да тука да разграничиме, ако веќе има препорака од лекар, треба да биде тоа доза од 100 милиграми. Понатаму, генерално за се треба, особено тие што имаат лесна клиничка слика, да се договараат со својот матичен лекар, затоа што велиме матичниот лекар најдобро ја знае историјата на болеста, односно се што се случувале со своите матични пациенти. По правило не може на сите да кажеме да пијат аспирин, затоа што една третина од луѓето имаат проблем со пиењето аспирин, односно може да прокрварат од аспиринот. Така да останатата третина, втората третина може воопшто да не реагираат и доаѓа во принцип само една третина кои што навистина реагираат на аспиринот. И затоа, значи, треба многу внимателно да се зема аспиринот во договор со својот матичен лекар. Само, значи, доколку тој препорача и доколку кај оние пациенти кои што веќе примале аспирин, немале никаков проблем, значи немале појава на крварење од нос, на модрици, значи веднаш може да се појават модрици. Многу внимателно, особено тие што имаат полесна клиничка слика и кои што на некој начин сите бараат спас и читаат на интернет и комбинираат различни терапии. Исто така, што треба да се внимава друго? Веќе од пред неколку недели се зборува цело време за антивирусна терапија која што може во домашни услови. Според препораките на светските здруженија, секогаш треба да се внимава антивирусната терапија со кај оние особено кои што примаат така да речени директни антикоагуланси, а тоа е Ксарелто, Еликвис,
Значи, оние кои што се кај нас регистрирани, затоа што настанува интерреакција помеѓу овие лекови. Друго што треба да се внимава кај оние кои што се со полесна слика, така наречените кардиолошки случаи кои што доаѓаат кај нас и пијат така наречена терапија по шема, а значи тоа е синтром, аценокумарол, тоа се пациенти кои што најчесто до крај на животот треба да примаат оваа терапија. И иматичните лекари им обрнуваат на внимание, исто така и ние сме им обрнале на внимание, бидејќи постои докажана и позната интерреакција со многу лекови, меѓу кои антибиотиците, кои што во ова време, значи, некогаш и самите ги примаат и си прават некакви комбинации. Меѓутоа, како резултат на тоа, исто настануваат крвавења, затоа што таа вредност на тестот INR со кој што ние им ја дозираме терапијата, добива енормни вредности. Значи, ако треба да стигнат до индексот 3, тие имаат и 11. Затоа, потребно е се што се прави, да биде во договор со матичниот лекар и да се размислува за тоа што да не се отиде во другата крајност. Од една страна се штитиме од тромбоза, да, меѓутоа многу внимателно, она што се вели во препораките на светските здруженија, секогаш се прави проценка помеѓу ризикот од тромбоза и ризикот од крвавење. Значи, вие мора да иститрирате дозата за да бидете во една сигурна зона. Индивидуално е тоа дали подеднакво високи дедимери ќе има во бременост и во ситуација на позитивен ковид тест, односно една акутна инфекција, бидејќи станува збор за сосем различни состојби. Едното е физиолошка состојба, другото е патолошка состојба. И навистина не мора да значи дека подеднакво, особено што гледачката има лесна клиничка слика. Тука ќе погледнаме еден блок реклами, ја веднаш потоа продолжуваме со денешната тема амбуланта. Продолжува денешната тема амбуланта, зборуваме за тестот поврзан со нивото на дедимерите во крвта и во кој случај е потребна антикоагулациона терапија кај пациентите кои што се болни од COVID-19. Гостинка во студиото ни е асистент доктор Виолета Дојанова Илиевска, специјалист трансфузиолог од Институтот за трансфузиона медицина. Доктор, ке нема официјални протоколи во однос на болеста COVID-19 и тестот за дедимери, па има тичите лекари, имаат различен пристап со пациентите кои што се позитивни на овој вирус. Некои инсистираат сите нивни пациенти да направат тест за дедимери, доколку се јават покачени резултати, тогаш понекогаш и самите им препишуваат терапија со лекови кои што не ја згрчуваат, односно лекови против згрчување на крвта. Дали мора специјалист да ја ординира оваа терапија? Бидејќи по типо некој се жала дека не може да им најде термин на своите пациенти кај специјалистите. Значи, да се навратиме на она што се препораки на светските здруженија, сите оние кои што се пациенти со лесна клиничка слика, за нив воопшто не се препорачуваат овие испитувања, како што е хемостазата, дедимерите, нивото на фибриногенот, што се знае дека веднаш, како што веќе споменат, на прихоспитализација се прават тие анализи за да може да се препорача антикоагулантната терапија. Така да нема потреба кај лесните клинички слики воопшто за тестирање и препорака на терапија. А генерално, уште еднаш, значи да повторам, не може да се ординира антикоагулантната терапија без специјалист. Затоа и да одите во аптека, да сакате да ги купите клексаните, секогаш е потребно мислењето на специјалистот, односно го покажувате мислењето од било кој специјалист, каде што ние сме подпишани, ставене нашиот печат, сите ние специјалисти имаме број на печат во Фондот за здравствено осигурување и сето тоа е обмислено за следење на оваа терапија. Значи, сериозна е терапијата, просто кажано, вие разредувате крвта и значи,
повторно доаѓаме до тоа како што се штити или се лечи од тромбоза, така може некој и сериозно да искрвари. Како што не може инсулинот да го купите во аптеките без проскрипција на лекар специјалист, значи подеднакво е исто важно и затоа е така направено и смислен системот и за оваа терапија. Така, но пациентите успеваат, односно лицата кои што се болни успеваат да купат во аптека Клексан, успеваат да го купат овој лек и на социјалните мрежи во групите во кои што се зборува за ова болест, некако луѓето меѓусебно споделуваат искуство дека е тоа неопходно да се направи, па понекогаш и тие самите инсистираат кај лекарите да им се препише да земат терапијата. Многу често земаат и лекови кои што имаат својство да не ја згрчуваат крвта во комбинација со аспирин. Дали е тоа особено опасна комбинација? Па секако дека е особена, затоа што ризикот, пак ќе споменам, од крварење е многу поголем. Секогаш треба да се вратиме на тоа што се вели медицина базирана на докази, односно она што се препораки врз база на веќе направени клинички студии. Секогаш ние лекарите, терапијата, третманот на нашите пациенти ја базираме врз такви искуства. И затоа повторно ќе повторам, најважно е она што ќе го препорачаат матичните лекари или доколку сте биле на лекар специјалист да се почитува мислењето на специјалистот. Затоа што не велам дека кај сите ќе се јават овие несакани ефекти од терапијата. Меѓутоа, тие кога ќе се јават може да бидат многу страшни кај оние кај кои што ќе се јават. И во тој случај одговорноста е на пациентот кој што сам си го превземал лечењето. Имаме гледачи кои што очекуваат вклучување во Телма Амбуланта. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Повелете. Би сакал да ја прашам докторката. Пред 20 години јас видам скршено колко и ми се јави тромбоза врз основа на тоа што лекарите не ми превентивно не делуваја да ми дадат антикоагулална терапија, така да сега имам проблеми со десната нога, имам тромбоза. И од тогаш редовно одам во трансфузија, имам шема за пиење на лекови и мислам дека тоа ИНР се вика, овај бројката која треба да се движи околу 2 и колку треба да се движи од максимум до минимум, докторке, и дали ја ова треба да го земам цел живот? Добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Значи, терапија за цел живот, тоа што го споменам, се така наречените кардиолошки случаи, каде што се знае дека заради определени кардиолошки диагнози, кардиолозите определуваат дека ќе пие пациентот до крај на животот, а кај нас доаѓаат само за контрола на терапијата и пишување на нова шема. Кај оние пациенти кои што имале само една тромбоза доколку имале во тек на животот, не мора да значи дека треба да пијат цел живот. Треба дополнителни испитувања кај пациентот да се направат за да се направи проценка дали тој ќе треба да пие до крај на животот или не. Доколку имал повеќе тромбози од таа една поврзана со операција на колкот, се знае и доколку има други параметри во крвта, трансфузиологот прави проценка дали ќе го остави до крај на животот да биде заштитен со оваа терапија или не. Повторно доаѓаме до тоа дека е сериозна терапија која што ја разредува крвта и затоа мора точно да се знае дали или не треба да прима и до кога. Секогаш е прашањето и до кога. Како што исто така, еве да се надоврзам за пациентите со ковид, според протоколите се знае до кога треба да бидат заштитени. Сите оние кои што се во болнички услови, се додека се во болница, примаат нискомолекуларен хепарин, а препораките се по отпуштањето од болница, бидејќи имале тешка клиничка слика, лекувани се во болнички услови, до 6 недели треба да примаат еден од веќе споменатите директни орални антикоагуланси, зошто од тие, како ксарелто и ликвис или прадакса,
Зошто од нив? Затоа што за овие има фиксни дози, нема потреба од контроли, како што веќе спомнавме, ИНР. И на тој начин не го изложувате на нови ризици веќе пациентот кој што прележал COVID, и сето тоа е многу и поедноставно, затоа што не мора да доаѓа на чисти контролни прегледи за титрирање на дозата. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден. Повелат. Овака се пациент сум COVID, од четвртокот диагностицирано. Сум пациент на трансфузиологија, имам тромбофлебит, пијам синдром по шема, синдром 4, и инарато последно пролетос, како го правев, ми е 2-3. Е, сега, баш вчера правев анализа на крв и овие дидимерите со 51,20. Како, 1,2 рековте? 151,22. 151, значи нормални. Добро. Да. И па пошто ги земав сега резултатите, слушам емисијава Евотек, баш токму заради тоа говори докторката. Така, да. Искористите да се консултирате. Да се консултирам. Так. А зимам и плебодија. Ја пијам веќе 3-4 години. Се дали плебодијата да ја терам во овој случај, затоа што зимам екстра и други витамини. Така. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Значи, овие резултати се сосем во ред. Вредноста на ИНР е во така наречениот терапевски ранг, значи е добро издозирана пациентката. Исто така, вредноста на дедимерите е добра. Флебодијата во обичаено во зимскиот период и може да биде прекината, да направи една пауза со оглед на тоа дека има сега многу други лекови. И уште еднаш да повторам, да внимава да се консултира соматичниот лекар доколку се вклучат и антибиотици, ќе треба малку да се намали дозата на антикоагулантната терапија. Значи, и антибиотиците влијат, на антикоагулантната терапија, односно на оваа антикоагулантна терапија на вредноста на ИНР. Така, значи, многу се комплексни сите овие терапии. Така, целата ова состојба исклучително комплексна. Имаме уште еден гледач, да го слушнеме неговото прашање. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Ве поздравувам и докторката Ивас. Е, така. Сакам да го искористам присуството на господијата дека, господијата докторка, дека од ова област е. Причина за користење на антикоагулантна терапија кај мене е атриална фибрилација. Е, сега, не дај Боже, во вакви случаи се користам по шема и имам искусство, туку речи 10 години. Не дај Боже, во ваква ситуација да се случи нешто со корона, што до сега не е бил случај, дали би требало да се оди на нова антикоагулативна терапија? Така, ви благодарам. Иначе користам синдром за ваше доближување до проблемот. По шема резултати добри, се прати инарато, се прати протромбинското време, така да во тој дел имам познавање се. Меѓутоа, така, но ве плаши што ако дојдете во контакт со вирусот, дали би бил зголемен ризик факторот за појава на тромбоза? Ви благодарам за вклучувањето во програма. Значи, пациентот со оваа дијагноза, атриална фибрилација, е веќе од оние што рековме дека се кандидати за доживотна орална антикоагулантна, односно така наречените кардиолошки случаи. И се знае доколку пациентот добие COVID-19, тешка клиничка слика, има потреба од хоспитализација, како што веќе напомена, веднаш во болнички услови ќе биде префрлен од оваа така наречена орална антикоагулантна на така наречената парентерална, односно ќе добива некој од нискомолекуларните хепарини. Значи, не препорачувате никако во домашни услови не, да се примат? Не, во домашни услови не. Во домашни услови никако. Само доколку е проценка на специјалист дека е влошена состојбата, дали кардиолошката состојба, дали хипотетички, да речеме, доколку развие COVID, па има тешка клиничка слика на белодробието и биде префрлан, се знае сите тие пациенти штом влезат во болница, веднаш се префрлаат на клексан, фраксипарин, такви лекови. А што е со пациентите кои што се болни од COVID, имаат високи вредности на тестот за дедимери?
Дали кенив е потребно да се направи и некои испитувања на крвните садови, на вените, на артериите, за да се утврди присуство на некаков тромб? За оние со високи димери, дури и во болнички услови, значи не се препорачува рутински да се прави колор доплер, односно доплер сонографија. Тоа е тестот со кој што многу сличен апарат како ехото, со кој што може да се види дали во крвните садови, односно во вените, има запушување, односно има присуство на тромб. Значи, и во болнички услови тоа рутински не се препорачува, така да не е едноставно препорак. Да го слушаме прашањето и наследниот гледач. Добар ден. Ало? Добар ден, во програма сте, повелете. Добар ден. Поздрав до емисијата и до докторката. Благодарам. Имам едно кратко прашање. Пациент болнички хоспитализиран во болен од COVID-19, имаше вредност од Д-димери од 20.000. Се правеше хемофилтрација, потоа се качија 30.000. От што би можело тоа да биде толкава вредност на Д-димери? Така, тоа ви беше прашањето. Ви благодарам за вклучувањето во емисија. Значи, како што веќе спомнав, еве минатата амбуланта кога бев, имав пациент со акутна тромбоза на листот, значи на подколеницата, и тој имаше 35.000 Д-димери. Значи, едноставно, како резултат на тромботичниот процес, од друга страна, како резултат на многу распадни материи, и во овој случај, значи, и самиот процес на филтрирање треба да ги отстрани сите тие штетни материи. Значи, секогаш вие да земете да паднете, да имате модрица. Исто така и поради една само модрица, да речеме само модрица, вие пак имате зголемени Д-димери. Доколку имате процес на завод, секогаш ќе имате. Значи, наставно тоа е еден заштитен, одбранбен механизам на организмот, кој што преку овој параметар сваќате дека нешто се случува. Она што е важно, не може веднаш да се негативизира или намали вредноста, таа постепено со тек на терапијата се намалуваат овие вредности. За нас е важно да има тренд на опаѓање на вредностите, состојбата да е стабилна, ги гледаме и другите клинички параметри, ги следат клиничарите. И повторно ќе кажам, никогаш не е важно само апсолутниот број. Значи, ние релативно скоро да кажам дека ги определуваме екзактно како број вредностите на Д-димерите. Значи, до пред некоја година, најгорната граница која што се издаваше како резултат од нашиот апарат беше повеќе од 4500. И тогаш никој не размислуваше колку е тоа 4500. Сега, навистина, за сите е малце позбунувачки и потешко, кога веќе ние точно од нашата лабораторија излегуваат, точно се одредува. Така да порано тоа што било 4500 може да било 4501, а може исто да било 35.000. Така да ние секогаш кога сме имале повеќе од 4500, значи сме се однесувале како кон пациенти со повисок ризик и секогаш поинаку сме ги третирале. Така да за нас е сега подеднакво за нас. Меѓутоа, да, за сите и за пациентите и за клиничарите, додека да се навикнат можеби на овие високи бројки, е поголем проблем. И сега пациентите болни од COVID-19, кои што имаат исклучително високи вредности на Д-димери, откако ќе закрепнат, откако ќе им се нормализираат вредностите на Д-димерите, колку пати потоа ќе треба годишно да прават контроли? Ќе треба ли да се следи нивната состојба во иднина? Има ли некои протоколи не, за сето значи, тоа? Не, нивната состојба треба да се следи само доколку имаат некаков друг проблем или она ние што велиме само по потреба. Затоа што во овој момент изреагирал организмот заради причина, тоа е COVID-19, така да само по потреба, доколку имаат некој друг тромботичен процес, доколку треба да одат на операција, секако им прават скрининг, хемостаза, така да само по потреба. И на крајот да резимираме, значи тестот за Д-димери не е рутински тест, не треба да го прават сите пациенти, само оние кои што ќе имаат... Ке влезат во болнички услови? Само во болнички услови. Да.
а оние кои што ќе си направат на своја рака и кои што ќе добијат високи вредности веднаш да се јават на специјалист. Значи, или, зависи од што. Наједноставно е да се посоветуваат и со своите матични лекари, затоа што тие веќе ги знаат сите овие работи кои што се поврзани, во кои услови може да бидат зголемени, дали се важни, не се важни, како би требало да бидат третирани и доколку матичниот процени дека е стварно необходно, ќе им закаже кај некој специјалист упат за да може да биде препишена соодветна терапија. Така, и никако во домашни услови, не, антикоагулациона терапија, тоа што веќе практика кај нас ми се чини. Така, докторке, ви благодарам за вашето денешно гостување, што им дадовте навистина корисни насоки на нашите гледачи во однос на дедимерите. Појаснивте што е сето тоа, бидејќи ретко кој од нас знае за каков проблем станува збор. Само една, да не ме сватат погрешно. Самата нискомолекуларен хепарин во определени услови, кога е препишано од специјалист, така, кога се едуцирани како да се боцкаат, да се боцкаат во домашни услови. Па, така, меѓутоа, не, да не се сватиме погрешно. Примаат дома, да. Така. Значи, имаат препишано од специјалист, еве ќе кажам некакви индикации. Еве, најдолго се боцкаат можеби оние кои што се по препорака на травматолог, каде што има скршеници, каде што се знае дека минимум 45 дена додека трае имобилизацијата, минимум, а некаде и подолго, тие ќе треба да се боцкаат. Да не се сватиме сега погрешно дека не може никако да се... Да, ама повторно, доколку има специјалистичко мислење. Така. Ви благодарам за вашето денешно гостување во Телма Амбуланта. Благодарам на поканата. Почитувани, тука ја заокружуваме денешната емисија. Гостинка ни беше асистент доктор Виолето Дејанова Илиевска, специјалист трансфузиолог од Институтот за трансфузиона медицина. Ви благодарам за вниманието. Се гледаме секој работен ден, секако на телевизија Телма. Овој пат во 13:45, не заборавајте. До гледање.